Dorite makedonski šumno pea, novi pesmi, novi vesnici, Makedonija slobodna, slobodno žive. Да пошло я дружу, брат. Дружу, и ты ай дай. Ну, дружу, бля, лей. Добра вечер, Штип! Обор от Допомане! Коалиция за по-добра Македония! Драги
Македонија е исправена пред многу предизвици, кои битно ќе ја определат нејзината иднина како држава со препознатлива европска локација. Сега е времето кога треба да се направат вистинските заложби за цементирање на македонската стабилност и просперитет, кога треба да се биде праведен и да им се служи на граѓаните. Кристално јасна е македонската политичка траекторија. Граѓаните ја одбираат иднината и подобриот живот. Политичките партии имаат обврска да им го испорачат тој резултат преку своји програми и кадри, а не да наметнуваат атмосфера на меѓусебни делби и несогласувања. Овој наш собир е најсилната порака дека нашата програма, политики и кадри имаат препознатливост која е прифатена и поддржана од нацијата. Драги пријатели, да ги поздравиме луѓето кои се дел од првите советнички редови на коалицијата за подобра Македонија. Да ни се придружат на сцената луѓето кои ќе бидат дел од успехот на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Александар Арсовски, Лемче Богдановска Атанасова, Петре Чурликовски, Горан Даскалов, Наташа Доргут, Илија Митров, Миле Стефановски, Срджан Багашова, Снежана Санева, Борче Коцев, Димитар Джонов, Сузана Николовска, Димитар Лјуботенски, Ванчо Санев, Наташа Шијакова, Нако Наков, Бојан Кереместевски, Војо Маневски, Света Давидкова, Ванчо Костадиновски, Вилма Јованова, Коце Пилатов, Љубе Здравков. Аплауз за личностите кои ќе донесат преродбата во штит. Аплауз за ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Драги пријатели, граѓаните заслужуваат локална самоуправа која ќе ги сервисира нивните потреби. ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија.